Метео Велес, 23 октомври 2018 година. Според сите оние модуларни мапи кои што ги гледаме за прогноза на временската состојба во Република и пошироко, гледаме дека има зголемена облачност, некаде на југозападните делови можно некаде да проврне, меѓутоа би требало облачноста да се намалува, така се најави од Управата за хидрометеоролошки работи вчерашниот ден. А сега, дали тоа навистина и ќе се случи и како ќе биде времето во текот на наредните денови во Македонија и во Велешкиот регион, директно телефонска линија од Управата за хидрометеоролошки работи ја имаме Костадинка Арсовска. Костадинке, добар ден. Добар ден. Па да, веќе на североистокот облачноста е намалена, до крајот на денот на секаде ќе се намали и преку ноќта веќе ќе биде и претежно ведро. Значи, денес врнежи ги имаше во утринските часови, меѓутоа преку денот веќе ги нема, не се очекуваат. Така и утре, барем во предпладневните часови, ќе биде сончево, со умерена облачност, значи со повеќе сонце ќе биде утре, меѓутоа веќе во попладневните часови, особено кон крајот на денот, ќе потпаднеме под влијание на студен бран и така, подрастична промена на времето? Да, баш ќе биде значителна промената, ќе се почувствува, значи, кон крајот на денот и во текот на ноќта. Тој бран ќе помине преку целата земја, ќе биде проследен со слаби врнежи од дожд, а на планините ќе бидат врнежите од слаб снег. Меѓутоа, позначено ќе биде тоа што ќе дува силен северен ветер, локално со брзина и над 100 километри на час, и тоа ќе услови нагло и значително опаѓање на температурата. Тоа е и ветерот што ќе ја намали температурата. Ете така, веќе во текот на ноќта ќе се почувствува и во наредниот ден, значи во четврток. Во однос на врнежите утре, значи, би ги имало кон крајот на денот и во текот на ноќта, меѓутоа пак ќе повторам, со слаб интензитет, но ќе ги има на повеќето места, така. А на планините, ете, ќе провејува снег. Во однос на температурата за утре, значи, утринските ќе бидат пониски, бидејќи очекуваме претежно ведра ноќ. Можно околу нула да паднат некаде. Да, некаде. Во Велешко сепак околу 5 степени над нулата би требало да биде. А во однос на дневната температура, утре и релативно висока, ете, можам да кажам, околу 20 степени во Велес. Меѓутоа, тоа заладување, значи, ќе биде кон крајот на денот, во текот на ноќта и во четврток. Во четврток сѐ уште ќе дува засилен северен ветер, ќе биде студено преку денот, меѓутоа ќе биде сончево, значи облачноста ќе се намали, но поради ветерот осетот за, нели, топлина ќе биде намален и дополнително ќе се чувствува студено. А поради ведрото време, и поради ведрото време паѓа температурата во утринските часови. Да, сакам да кажам, преку денот ќе биде сончево, меѓутоа и сепак студено ќе биде. И ветровито, тоа е во четврток, а од петок понатаму и во наредните денови ќе превладува, барем до за време на викендот, значи ќе превладува суво време, утрета ќе бидат студени, меѓутоа дневната температура значително ќе се зголеми. Е така. Јас ти благодарам, Костадинке, за оваа исцрпна прогноза и се надевам во некоја наредна прилика повторно ќе се слушнеме и ќе направиме една, ете така, заедничка прогноза со Метео Велес и Управата за хидрометеоролошки работи. Благодарам, Костадинке, и секое добро. Метео Велес. Велес. Велес.